Zdravo, dragi prijatelji, pogledajte ovo ubavina, kaj se nojeme. Fatite jednu ovo kadro. Ovo je nazurniot francuski breg, vednaž južno od Nica. Ova tamo što gledate je Monako, ova ovdje je Nica. A ovaj mal poluostrov ovdje što gledate, se vika Antuba. Što je interesno za njega, ovaj kranot, ne znam da li možeš da zoomiraš, da li go gledaš ovaj kran tamo, ima interesan podatak. To je vilata na Romana Abramović. Tuka si kupil vila Romana Abramović, što napravil čovjekot, gdje kupil susednite kuki, za da nema sosedi, i dal je mnogo interesan komentar, koji je kupoval kukite, ne prašival za cena, toko samo kažal, не сакам да имам комши. И нормално, муабето те е, тој човек, каков е, лош, ваков, таков. Мито он дал многу интересно образложение. Кажал, најважна тајна во животот, како успев е што внимавав кого слушав. Не сакав случајни луѓе во мојот живот. Во мојот живот само сакам да доаѓаат луѓе кои што јас сум ги одбрал да можат да комуницират со мене. Зошто? И пазите коментар. Рекол, затоа што ми ја взимаат енергијата и затоа што ми дават погрешни мисли. Што сака човекот со тоа да каже? Сака, тој многу добро ја знае тајната на успехот. А тајната на успехот е баш во тоа. Ќе ви кажам сега една груба работа. Кога се дружите со вакви луѓе, автоматски вие станувате таков. И тоа не е груба работа, тоа е фина. Но кога не се дружиме со такви луѓе, кога сме дома, кога ќе влеземе во градски автобус, кога ќе одиме да си купиме леп, кога ќе одиме да си купиме бурек и јогурт и така натаму, ние сме на перфектен семинар за сиромаштија. Зошто? Затоа што ги попримаме навиките и начинот на размислување на луѓето со кои што се дружиме. За жал, Македонија, квалитетот на животот, начинот на размислување, просечниот мајндсет на просечниот македонец во овие 30 години опадна заради лошото лидерство. И ако вие не се одвоите ментално, не зборам физички, ментално таа средина, и вие ќе станете такви. Е, Роман Абрамович ова го знаел. И затоа се одвел. Затоа е таа изрека со кој си таков, таков си. И затоа мојот ментор Ери Гори постојано вика, ти си просек од петте луѓе со кои што најчесто се губиш времето. Затоа сме збореле. Но, сега што сакам да ви покажам овде? Ова не е баш класично едукацијско видео, туку повеќе е да кажам дека овие две години, се што ви зборев, го остварувам. Оти постојано велам јас, if you don't show it, you don't know it. Ви имате, според Роберт Кјосаки, фейк професори, кои што зборуваат за економија по факултетите, но позади себе немаат резултат. Останале на економските плати, а зборуваат за економија. Кој може повеќе да ве научи за економија? Тој што само зборува теоретски за плата, или оној кој што креира економија, креира профит и од тоа живее. Зошто ви го потенцирам тоа? Затоа што што току сакам да покажам. Сакам да покажам, пред две години кога зборев, јас немав пристап до јахтите на Азурниот брег. Чисто за да знаете каде се наоѓаме, само 1000 јахти постојат во светот кои што се поголеми од 40 метри. Од нив 900 се наоѓаат во Јужна Франција. Чисто да знаете дека ова е најелитното мондански место на планетата. И се како Зоран Витанов од село Бориево, сад на пошта Турново, општина Струмица, дојде во ваква општина Босилово, се извинам, Струмичко околие, дојде во ваква една средина да биде на јахтата на својот тим, на јахтата на својот елитен клуб, каде што 7% во тој елитен клуб учествувам јас со мојот тим. А ова конкретно како дел од елитниот клуб е личната јахта на мојот ментор Майк Милер. Затоа и самата јахта се вика Майкл Енджел. Прекрасно име, оти вистина тој човек мене ми е како ангел. Кога се сретнавме пред 10 години, поточно пред 8,5 години во Македонија, дојде во Струмица човек. Приметил дека имам некој мајндсет како потенцијал, но вика, внимавај, јас не се потперам на потенцијали. И вика, се што барам од тебе, само мен да ме слушаш, а не твоите родители, не твоите другари од детство, не луѓето од твоја околина. Ме прошета низ Струмица тој. И вика, Зоран, се што можам да видам е дека овде нема микросредина за предприемништво. Овде можам да видам просечна економија. И тоа вели просечна за Балкан. А ако сакаш да видиш world class,
престани да ги слушаш твоите професори и луѓето од твојата микросредина. И почнав да го следам неговиот начин на размислување, неговата филозофија. Ако во животот немате собствена филозофија на живење, вие лутате ни животот. А ако лутате ни животот, праше на моменте кога ќе пропаднете во живот. Ако ова јахта, ако немаме овде извонредниот робин, кој што ни е скипер, и ако немаме направи, ние ќе лутаме низ морето и праше на моменте кога ќе потонеме. Исто е во животот. Што е филозофијата? Софтвер кој што ви се вбризгува во главата и затоа битно кој ќе ви ја даде. Јас мојата животна филозофија ја примив од Майк Мидер. Ќе прошетаме после позади јахтата, ќе го најдеме тука негде и ќе ве запознам со човекот. Ако знаете што е софтвер и како функционира, ќе сфатите зошто ни треба животна филозофија. Еве вака, секој софтвер има една заедничка работа, а тоа е алгоритам. Што значи алгоритам? Алгоритмот се состои од if, then, go to. Што значи тоа? Ако се случи тоа и тоа, тогаш направи го тоа и тоа. If, then, go to. Животната филозофија ви е алгоритам во животот. Ако во животот ти се случи тоа и тоа, тогаш го правам тоа и тоа. Ако ја немате животната филозофија, вие не само што не знаете, туку лутате во животот и праше на моменте која ќе потонете во животот, туку и немате ни перспектива. И сега, зошто го потенцирам ова? За да се види дека функционира. If you don't show it, you don't know it. But if you show it, follow it. Тоа е мојата животна филозофија. Е, сега ве молам, вие следете ме. Снимателот ќе го замолам малце се клати, да не падне у морето со се. Мене ми е лесно се држам. Ќе проштам из јахтата. Интересно е да ви кажам дека овде на јахтата се наоѓаат 8 луѓе од мојот тим. И јас еден 9. Од кои што 8-те сме сместени на јахтата, двајцата вечер ќе спијат во Монако. Таму па има сајем на јахти, сигурен сум нема да им е лошо. Тоа е да ме запрат. Нормално, прв господ се гледа работа, брат ми. Диле, поздрав на мојот тим. Снимам, ќе го објавам на YouTube за моите видеа. Ова е хирург познат во Македонија, доктор Драгиша Галески. Често пати сум ви го спомнувал. Човек кој што особено го респектирам. Исто дел од нашиот бизнес. Васе, од Радониш, млад предприемач. Обрнете му внимание на капата. Майкл Анджело. Е, ово е Майкл Анджело, собственикот. Майк, I just say to my people that you brought me a philosophy in my life. And I'm following you almost blindly, almost 8 years, and here we are on the yacht in South France. By the way, Майк е од Австрија, не е од Монако, но сега си живее во Монако. Овде ги гледат овие, си купил една своја, на мајка му издрнува една куќа од 1 милион евра. Еве со својата јахта сега си ужива. Anything to say to my team? Welcome. Welcome, тоа е тоа. And be careful who do we are listening to, right? Тако е. Тако е, добре. Окей, прво камерата, не, прво јас ќе вам нагоре, ај се качиме горе. Момче Кумановче, кој што и тој снима, нема да го закачаме, тој иди ваму, потра ќе увидиме. Погледнете ово обавина, погледнете кај живеат луѓето, нормално јахта плои под знамето на Монако, тоа се подразбира. Можеш ли да зумираш куките? Ова е специјален тип на бор, кој што ги има из целиот полуостров. Ова се обични, нормални луѓе. Една од тие викендици е на Майк, што тука ја купил. И вели Зоран, па не си свесен колку овие луѓе се едноставни и секојдневни луѓе. Која е вика разликата помеѓу луѓето кога доаѓам во Македонија? Ото има до сега во Македонија дојдено, не претерувам најмалце 40 пати. Само патем дечкото што прави галама да го фатите. Марко од Куманово. Исто е зоки како од Куманово. Исто е у Куманово, само што таму нема вода. Другото е си. Има базен, исто. Добро. И се, што сакаш човекот да каже со овие луѓе? Која е вика разликата? И тоа сум го зборал многу често. Разликата е во верувањето, дека тие луѓе веруваат во успех, за тие луѓе е нормално ова. И еве Майк ми каже уште една работа. Со оваа јахта, минатото лето, он беше во Хрватска, а пред минатото во Грција.
Ова лето нормално си е овде, во Хрватска и во Грција, вика, со ваква јахта, каде и да се укотвев. Градоначалникот доаѓаше, се поздравуваше со мене, се ствараше мини гужва за да се сликат луѓе пред јахта и така натаму, дури вика се чувствував непријатно. Овде никој не ме забележува. Со ова јахта, вика, јас сум овде just a homeless guy, како шо вели он. Само обичен бездомник, според нели неговите збори. Зошто? Затоа што луѓето овде е нормално да имаат успех. Овде се здружуваат успешни луѓе. И Мајк вика вака, зошто одлучив да се преселам во Монако е најскапо. Ваква јахта на први во месецот ви е 45.000 евра без да испловите. Еве сега што испловивме 800 евра го чини човекот на саат. И се он вика, зошто одлучив, некој ќе каже па тоа е скапо. Верувањето, вика, ми се менува, стандардите ми се менуваат, кога сум заокружен со такви луѓе. Тие луѓе мене ми даваат различни верувања. Сваќам дека е нормално да бидеш успешен. Кога треба да инвестирам во некој бизнес, кога треба да, шо вели он, да влезам all in, to push и така натаму, мене, вика, не ми е проблем да поверувам дека со тоа ќе успеам. На луѓето им е проблем. Зошто? Па во средината, вика, од кај шо доаѓав, а внимавајте, од Австрија доаѓав. Јас, вика, таму немав околу мене успешни луѓе. И за мене беше саксес кома да заработуваш 8-9 илјади евра месечно. Но што сватив? Не можам да им помогнам на луѓето околу мене со толкави приходи. А сега, вика, им помагам. Сега на мајка му купил куќа од 1 милион евра. Па како е чувството, вика, кога знаеш дека можеш да помогнеш? И не ги слушај луѓето, вика, кога велат дека успехот не е потребен, до успех за да дојдеш треба да си измамник, за да дојдеш до успех ти треба нешто, не знам, парите се зло и така натаму. Не, вика, тоа го зборуваат луѓето кои што се мрзеливи и себични. Мрзеливи затоа што не сакат да се покренат и себични затоа што размислуваат само за тебе. Секогаш, вика, сакај се себе си, успевај во животот за да можеш да ги сакаш и другите да им помогнеш на другите. Тајната е висполитно. Тајната на успехот е, вика, раст и придонес. Кога веќе сме кај исплувањето, пати го и капетанот, те молам. Робин, please just say hello to the team, you are online. Hey guys! Ова ни е капетанот на јахтата, Робин. И сега, нормално, ради интима, долу во спалните нема да се спуштиме, може би во некој друго видео. А сега, за крај, пак уште еднаш. Сваќате ли конечно дека животот вас ве сака? И тоа не е дилема. Погледнете животот колку го сака. Вакви убавини, ваква средина, вакви борови, вакви вили се направени за нас, луѓето. Погледнете го полуостровот што го купил Роман Абрамов. Тоа е направено за нас, луѓето. И тој бил обичен човек. Не знам дали знаете дека тоа е израст во дом. Роман Абрамович е дете без родители. Но погледнете го, нема лимити. Го купи Челзи, ги смени стандардите во фудбалот. Еден човек какво влијание направи во најпрофитабилниот спорт во светот, кој што се мислеше дека и онака е веќе најпрофитабилен, не може повеќе. Погледнете што прави еден човек, но не се сомнева, верова, оди напред. Е сега, која е тајната? Раст, да, но со придонес. Джабе ви е раст ако е само за себе. Мајк, зошто не донесе овде? Вика вака, ако јас дојдам во Македонија, секој еден ќе му убедува зошто овде не чини, ќе ми зборуваат за владата, ќе ми зборуваат, вика, за коронавирусот, ќе ми зборуваат како тоа македонците се оштетени од соседите, па ако одам у Србија, србите ќе викат како тие се оштетени, ако одам у Косово, па тие ќе викат како другите се оштетени, ќе се жалат, ќе обвинуваат други и вика, ќе си го изгубам времето и ќе си дојдам уморен. Што правам јас? Гледам кој е решен да успее, кој е отворен да учи, отворен да прима фидбек, кој е спремен за успех, го сака успехот и ги сака луѓето. И ако јас, вика, идентификувам такви луѓе, јас ги викам овде кај мене. Зошто? Па замисли, вика, сега каква енергија е овде, кога сите ние сме заедно фокусирани на иста цел, ствараме тим. И вели, секој тим е група на луѓе, ама секоја група на луѓе не е тим. Како што вика, една глава и магаре, тоа што го зборал, повеќе вредат од една глава, замисли 9 души кои што размислуваат сите, со капетан Скипер, и сите заедно тргнати кон иста цел. Па каде поупаво тоа може да се покаже, освен на лице место? И еве го функционира. Јахтата е 7 милиони евра, мајка ја купила како што ние дома си купуваме југа. И вика, тоа е ништо, вика, затоа што во Монако со таа јахта јас не забележа. Значи може, но немојте успех само за себе. Успех заради примерата. Уживајте се и малку.
Видете љубав, видете во животот и прашајте се дали вие сакате животот. Оди животот на сите нас не сакате. Кажете му дана животот и ќе видите какви промени ќе настанат. И ќе сватите дека губиме време. Сите ресурси на планетата ни се достапни, само времето ни е ограничено. Немојте во жалопојки и во обвинувања да си го губите животот. Премногу е скапо ако го сватите касно. За среќа, јас се разбудив на мои 40 години и е веќе 10 години со уживање, а не со мачење. Растам, придонесувам и уживам во животот. Ако јас сум можел, ако оваа екипа македонци, кој што се 38 души, еве го и брат ми, го запознав, можел, сте можеле и вие. Нормално кога ќе залади, нашиот ритен клуб си купивме вила на Алпите, па таму се селиме да ги искористиме овие топли. Уживајте.